Изминатава 2013 година не била погодна за тетовци на економски план. Велат дека едва и крпат крај со крај. Воопшто не се оптимисти дека нешто ќе се промени во годината која доаѓа. Најголем проблем велат е невработеноста на младите. На економски план 2013 полоша од другите години. Зошто криза? Паре нема, младе поќе по кафичи него по работа и тоа е. Оптимисти ли сте за 2014? Не верувам дека ќе биде подобро. Па прилично средно, мислам. Имаше и лоши работи и добри. Се на се средно. Оптимисти ли сте за 2014? Не. Зошто? Затоа што економијата паѓа, наместо да има вработување, да има отворање на нови погони, нема ништо од тоа. Инвестиции слабо. Она што го изјавува политичарите што го руководат оваа земја, беше добра. Лично за народот, овде се жалили и се жалят. А вака не беше лоша, у секој случај. Оптимисти ли сте за 2014? Ние треба секогаш да бидеме оптимисти. Ако сме песимисти, никогаш нема да идемо напред. И без разлика на сите тешкоти што сме ги имале и што ќе ги имаме, треба секогаш да бидеме оптимисти. Оптимизмот не е тера да одиме напред, секој случај. 2013 катастрофа, да видимо сега за 2014. Оптимисти ли сте? Виш. Зошто? Нула оптимист. По ништо нема работа, нема тоа. Ево, што барамо млади сега да шетамо по улица, место да работимо нешто. Агенцијата за вработување од Тетово нуди повеќе активни мерки, особено за младите, како самовработување и субвенционирано вработување. Од таму велат дека повеќе не се бараат обшти работници, туку оние со стручни вештини. Така би се намалила невработеноста. Според податоците пак од агенцијата ЕСА, во Тетово невработеноста е околу 31%. Од невработените повеќето се млади со нестручно образование и е втор град по бројот на невработени во земјава.